покрай извештаите, тогаш беше презентиран од страна на Европската комисија заедно во пакетот за проширување и планот за раст. И се продлабочи дискусијата за постепена, она што се вели интеграција во секторска интеграција во различните области. И од она што го читаме за агендата на овој самит, дел од дискусијата ќе биде посветена на оваа продлабочена на интеграција на регионот пред пристапувањето, односно пред членството, што е се уште тема со која што се бориме и ние тука. Тоа е една позиција која што деколку пати еден од предлозите кои што силно ги поддржува и нашето Министерство за надворешни работи. Меѓутоа, се уште во Европската комисија постои делумно барање на начинот на кој тоа би било добро спроведено. Овој самит не очекувам дека ќе го даде јасниот одговор, меѓутоа тоа ќе биде една од темите, заедно со, како што беше најавено, справување со последиците од руската инвазија на Украина, односно поради усогласувањето на нашите позиции од регионот со ЕУ. Генерално ЕУ се труди до веќе година и пола, ќе биде и две, да покаже како им помага на овие земји кои се усогласија со нивните позиции. Советот за општи работи на Европската унија вчера ги донесе заклучоците за зимите кои ќе бидат потврдени на самитот утре и задутре. За Македонија останува уставните измени, но што со оние забелешки кои ги имаше Европската комисија, особено во делот на борбата против корупцијата, судството, каде што немаше напредок од страна на земјата? Видете, во тие области ќе останат приоритет за нас како држава, веројатно пред се поради притисокот кој треба да го правиме ние сами како граѓани, но ќе останат и во контекст на пристапувањето во ЕУ. Овие области ќе бидат всушност и клучни и за искористувањето на средствата од планот за раст кој го споменав предходно, така да немаме ние ниту не би можела било која политичка гарнитура кој што ќе води државата да ги занемари целосно, бидејќи секако би требало да има и внатрешен и надворешен притисок за истите. Во заклучоците од Советот за општи работи се очекуваше Албанија да добие јасна порака за незината еднина. Дали ќе има раздвојување или пак ќе остане поради најавеното вето или блокада од страна на Грција? Блокадата не е видлива, значи, во заклучокот на Советот за општи работи, но нема ни јасен датум кога би продолжија втората фаза од преговорите за членство, иако пораката е да се случи тоа што е можно побрзо. Дали тоа остава простор дека повторно Европската унија на незин начин купува време за да нема раздвојување на Македонија и Албанија, поточно дополнително време за Македонија, а на Албанија сепак да ѝ се даде позитивен импулс дека нема да биде блокирана? Видете, генерално, чувството, односно пораката која прати комисијата уште во ноември, т.е. на 8 ноември со пакетот за проширување, беше на повеќето познавачи дека дел од клучните одлуки ќе се поместат некаде за март. Бидејќи, ако се сеќавате, и преговорите, почетокот на преговорите со Украина и Молдавија е условен со напредок во одредени области и се очекува дека комисијата повторно ќе извести за истиот. Во контекст на овој декемврски совет, дебатата во однос на проширувањето на ниво на ЕУ пред се водеше во однос на Украина, односно забелешките на Орбан во контекст на пристапувањето на Украина. Не можеме да го гледаме потполно раздвоено процесот на пристапување од Западниот Балкан од овие земји. Затоа го давам како контекст. Албанија го има тој специфичен проблем во моментот со Грција. Не е јасно дали тоа под наводници вето или забелешка е од страната. И се повеќе мислам дека се гради дискурс дека дел од овие одлуки ќе бидат одложени повторно за март, како што ќе биде и за Албанија со оглед на прашањето.